По повод 22 ноември, Денот на албанската азбука во Битола, невладиното здружение 22 нентори за промоција на албанската култура во соработка со Секретаријатот за имплементација на Охридскиот договор на Владата на Република Македонија организира трибина со наслов „Животот и делото на сестрите Киријази“. Имаме организирано научна трибина, каде што ќе присуствуваат професори и академци, каде што ќе биде образложено за нашите најголеми историски фигури, кои што придонесле за образованието на жената Албанка. Тоа се Парашкеви и Севасти Киријази. Значи, навистина една голема научна трибина. Во склоп на трибината во Музејот на албанската азбука беше поставена експозитура со наслов „Градската мода на албанската жена во конзулскиот период на Битола“. Нашето здружение веќе цела година работи активно на терен и конкретно се запознава со тоа што жените конкретно правеле во тој период од 19-тиот век и навистина најдовме на еден многу убав терен каде што фустаните на жените Албанки беа сочувани во гардеробите на нашите прабаби, и тоа ни беше еден голем предизвик за да покренеме една иницијатива и да го изложиме сето тоа што било сочувано и поседувано во тој век. Преку истражувањето на здружението се добива информацијата дека генерално жената Албанка во времето на конзулска Битола имала голем степен на еманципираност и одлична соработка со сопругите на конзулите. Станува збор на дружбена врска и оттаму влече корени модернитетот на жената Албанка.